Здраво на сите што го следите YouTube каналот на М телевизија и емисијата Анализа на неделата. Јас сум Емилија Гелева, а денес ќе говориме што го очекува светот во 2024 година. Судејќи по се, светот и Македонија ги очекува турбулентна 2024 година со исклучителен интензитет на настани на политички, на геополитички и на воен план. Едно е сигурно, промената на глобално ниво од мултиполарен свет веќе се одразува на реално микрониво и тоа како изразена нервоза кај американските англосаксонски глобалисти и атлантисти кои заради продолжување на нивната целосна хегемонија предизвикуваат нови војни и воени судири на Блискиот Исток, во Газа и Јемен, што воено представува силен предизвик за инволвирање и на Иран. Од тука Западот, по неуспехот на војната што ја води против Русија преку Украина, прави се да ја интензивира борбата против новите мултиполарни центри на моќ, со цел да ја задржи својата доминација, вклучително дестабилизација на ситуацијата во клучните региони на планетата. Тоа од една страна. Од друга страна, 2024 година ќе биде година на избори во Русија, Соединетите Американски држави, Европската унија, при што веќе е се поизвестно дека во Русија Владимир Путин ќе освои победа на председателските избори, а дека либералните глобалисти ќе го напуштат кормилото на власта кај двата евроатлантски субјекта, Соединетите Американски држави и Европската унија, што неминовно ќе се одрази и со промени во одделни држави на Европската унија. Во САД, републиканските прелиминарни избори започнаа на 15 јануари во американската држава Ајова. Гласањето во Ајова обично го поставува тонот за остатокот од кампањата, одредувајќи ги фаворитите во трката за републикански председателски кандидат. Доналд Трамп, како и што се очекуваше, беше крунисан за победник на републиканската пратеничка група. Што се однесува до изборите во Европската унија, медиумот Политико Европа забележува дека реизборот на шефицата на Европската комисија, Урсула фон дер Лајен, во 2024 година може да биде доведен во прашање. Причина – зголемената популярност на евроскептиците поради економските и политичките проблеми во Европа. За да ја преземе функцијата, фон дер Лајен мора да биде номинирана од европските лидери и одобрена од Европскиот парламент. Во 2019 година нејзината кандидатура беше номинирана со поддршка на проевропските партии на Европската унија, Конзервативната Европска народна партија, Социалистите и Европската либерална група. Сепак во јуни 2024 година, по новите избори за Европскиот парламент, се очекува нагло зголемување на уделот на евроскептиците и антиглобалистите во Европскиот парламент. Минатата година, за кратко време, се чинеше дека кандидатурата на Урсула фон дер Лајен за втор мандат како председател на Европската комисија може да биде во опасност. Имено, при непланираното патување во Израел во октомври, таа застана до Бенјамин Нетањаху и изрази безрезервна солидарност во битката на земјата против Хамас. Незината изјава, дојдена од шефицата на една од најмоќните институции на Европската унија, Европската комисија, за една од најнеусогласените теми во унијата, предизвика најголеми реакции во незините 4 години на функцијата. Дипломатите, навредени од фон дер Лајен, ја игнорираа заедничката изјава на министрите за надворешни работи на државите на Европската унија, кои ја представуваат позицијата на блокот и повикаа на воздржаност и почитување на меѓународното право од страна на Израел. Околу 800 вработени во Европската комисија потпишаа писмо во кое ја критикуваа незината безусловна, неконтролирана поддршка за една од двете страни во конфликтот. Врвниот дипломат на фон дер Лајен, Јозеф Борел,
јавно ја прекори дека се преправала, дека зборува за целата Европска Унија. Дипломатите на Европската Унија честопати си поигруваат со најавите на фон дер Лајен, од санкции до политиката кон Кина, до односите со Обединетото Кралство и неодамна со незиниот став кон Израел. Таа го прави своето без формално да се консултира со земјите членки, рече еден представник на Европската Унија, додавајки. Имаше многу разбирање за незиното однесување на почетокот на војната во Украина, но трпението за тоа е при крај. Според неколку француски официјални лица и францускиот председател Емануел Макрон е иритиран од постојаното покажување независност на фон дер Лајен. Во Париз, незините иницијативи за војната меѓу Израел и Хамас се сметаат за предкампања, личен PR потфат, рече француски дипломат. Таа мисли дека нема шеф, рече дипломатот. Ако не можеме да ја контролираме, таа мора да биде ставена под контрола. Ние испративме јасна порака дека има гласачи, а тоа се оние кои даваат мандат. Ваквите негодувања веројатно нема да добијат на интензитет, се додека не постои друг кандидат околу кој можат да се соберат оние што негодуваат. А дали некој ќе го направи тоа, ќе зависи во голема мера од јунските избори за Европскиот парламент, чии резултати се гледаат како знак на европското расположение што помага да се одреди кој треба да ги добие главните работни места во Унијата. За да ја преземе функцијата, фон дер Лајен треба да биде номинирана од европските лидери и потврдена од Европскиот парламент. Во 2019 година таа беше поставена на функцијата со поддршка на самонаречените проевропски партии на Европската Унија, Конзервативната Европска Народна Партија, Социалистите и Либералната група Обновување. Тоа и донесе само тесно мнозинство, 383 гласа, малку над минимумот од 374. Сојакнењето на крајната десница низ Европа, фон дер Лајен, која во целост ја исполнуваше надворешната агенда на американскиот председател Бајден, ќе треба да се бори да ја повтори таа победа. Може да има вистинско изненадување, рече француски пратеник во Европскиот парламент, од една од проевропските партии. Во 2024 година голема е веројатноста за промена и на владеачките партии во Соединетите Американски држави и Велика Британија. Контроверзите и немирите ќе растат, бидејќи обичните европејци и американци се разочарани од либералниот демократски систем. Во Германија во оваа смисла, десничарските антиглобалисти од Алтернатива за Германија го зазедоа првото место во рейтингот на популярноста на германските партии. Германскиот народ е уморен од атлантистичката власт и копне по алтернатива. Значи, предстојната година ќе донесе промени во политичките арени и промени во политиката на национално ниво и на ниво на Европска Унија. По јуни 2024 година се очекува да има нов состав на Европскиот парламент, значителна промена меѓу постојните еврокомесари, можност за нов председател на комисијата и несомнено нов председател на Европскиот совет. Оваа политичка транзиција неизбежно ќе донесе промена во политиките. Без разлика дали председателот на комисијата ќе остане непроменет или не, воведувањето на нови политички приоритети од Европскиот совет и Европскиот парламент заедно со новите комесари, ќе резултира со изменета агенда. Надворешните фактори, како што се војната во Украина, конфликтот меѓу Израел и Газа, зелената транзиција и економските предизвици, особено оние што се однесуваат на буџетот на ЕУ, ќе бидат големи. Мнозинството Европска владеачка атлантистичка елита во моментов верува дека вториот мандат со поранешниот председател на Соединетите Американски држави Доналд Трамп во Белата куќа ќе го ослабне безбедносниот сојуз на континентот со Соединетите Американски држави и тие се во право. Поради тоа, а со цел да обстои атлантистичката структура во ЕУ,
Наредните 4 години, тие уште сега почнаа со подготвителни активности за одржување на огонот на војната во Украина. Заштитата на трансатлантските односи за 2025 година и пошироко не е поврзана само со изборот на Трамп. Поместувањето надесно во европската политика представува закана и за НАТО алијансата. Во минатото, Мари Ле Пен, веројатниот десничарски кандидат за француско председателство во 2027 година, се закануваше дека ќе ја повлече Франција од воената команда на НАТО и таа се спротивстави на снабдувањето на Украина со оружје. Екстремно десничарскиот холандски политичар Герт Вилдерс, кој може да држи рамнотежа во новата коалициска влада, тврди дека Холандија треба да ја намали својата воена поддршка за Украина. И анти-НАТО кандидатите од германската партија Алтернатива за Германија се истакнати меѓу кандидатите за европските избори во 2024 година. Без разлика што ќе се случи на предстојните избори во Соединетите Американски држави, ако поддршката на ЕУ за НАТО, Украина и другите заеднички трансатлантски предизвици исчезне, врзивното ткиво што ги држи САД и Европа заедно ќе почне да се кине. Втора администрација на Трамп ќе предизвика големи проблеми за трансатлантските односи, особено што е сигурно дека Доналд Трамп нема намера да го продолжи дотурот на масло на војниот оган во Украина. И ако сегашната атлантистичка владеачка европска елита е немоќна да влијае на исходот од изборите во САД во 2024 година, тие имаат една година да се подготват за новата ситуација. Во оваа смисла, белгискиот премиер Александар Де Кру предупреди дека Европа мора да биде подготвена да застане сама доколку Доналд Трамп се врати во Белата куќа подоцна оваа година. Норберт Ротген, висок пратеник од Германската христијанско-демократска унија, во интервју за весникот Тагес Шпигел кажа: германската влада сега мора поинтензивно од предходно да се подготви за враќање на Трамп во Белата куќа. Меѓу другото, тоа значи дека треба да го зголемиме нашето производство на оружје за да може Украина да се брани од руски напад дури и без помош од Соединетите Американски држави. Слободата на Европа зависи од тоа, заклучува Норберт Ротген. Во меѓувреме, Англија не губи време и веќе воспоставува протекторат над Украина. На 12 јануари, британскиот премиер Риши Сунак пристигна во Киев за да подпише сеопфатен договор за одбрана. Велика Британија соопшти дека е првата земја во западниот табор што дава официјални гаранции за безбедноста на Украина. Како што е наведено од кабинетот на британскиот премиер, договорот вклучува споделување разузнавачки информации, сајбер безбедност, медицинска и воена обука, како и соработка во областа на одбранбената индустрија. Велика Британија исто така ќе обезбеди 2,5 милиарди фунти воена помош за Украина во 2024-2025 година, што е зголемување од 200 милиони фунти во однос на претходните две години. Формално, договорот не предвидува распоредување на британски воен контингент во Украина, но тоа може да се спроведе под маската на воени советници. Заменик председателот на Рускиот совет за безбедност Дмитрий Медведев, реагирајќи на можното засилување на британското присуство во Украина, нагласи дека распоредувањето на британскиот воен контингент во Украина би значало објавување војна на Русија. Договорот меѓу Лондон и Киев значи воведување директна воена контрола врз Украина од страна на британците. Де факто, ова е официализирање на трансформацијата на Украина во колонија. Наспроти позадината на неуспесите на украинските вооружени сили, атлантистите се повеќе се приближуваат кон сценариото за директен воен судир со Русија, што може да биде само нуклеарна војна. Дека станува збор за антируски консензус во Лондон, потврди и британскиот министер за надворешни работи
и поранешен премиер на Обединетото кралство Дејвид Камерон, кој изјави дека Лондон ќе го поддржи Киев со оружје во текот на 2024, 2025 и 2026 година. Велика Британија и нејзините западни сојузници се подготвени да ја пружат помош на Украина со години. И тоа ќе и го покажат на Русија, изјави министерот за надворешни работи Дејвид Камерон, говорејќи во Комитетот за надворешна политика на Британскиот парламент. Камерон ги даде своите изјави, одговарајќи на прашање пред Британскиот парламент за тоа што планира да направи доколку потенцијалниот нов американски председател не ја подржи Украина или ако другите земји бавно преземат такви обврски. Камерон може да даде какво било ветување за следните 5 години, но со оглед што во втората половина на 2024 година ќе има општи избори во Обединетото кралство, не е на него да ги исполни. Сепак, сегашното раководство на лабористичката партија е исто толку антируско како и ториевците. Тоа значи дека Камерон не зборува во име на партијата или неговите гласачи, туку во име на британската длабока држава, поставена за долга војна со Русија, без оглед на промените во внатрешната или надворешната политика. Очигледно е дека главна цел на Британија останува Русија и војната во Украина. Тоа има многу подлабока заднина и корени, но затоа повеќе во некоја идна анализа. Сега е важно дека британците, кои за да ја продолжат комата во Украина, односно за да го одржат оганчето на војната во Украина, бомбардираат во Јемен и се во заднината на разгорувањето на војната во Газа, со што сакаат да му го загорчат повторно, како и предходниот председателски мандат на Трамп. Но настрана владеачките неолиберални европски елити и во Европската Унија се повеќе има скептици околу продолжувањето на војната во Украина, а со нов мандат на Трамп, најверојатно ќе се оди на окончување на војната во Украина. Случајно или не, во понеделникот вечерта, токму кога Трамп беше избран за победник на републиканската претендничка група во Ајова, како прва фаза од прелиминарниот процес на американскиот председател, преку Атлантикот во Давос, влијателните носители на одлуките се собираа за настанот на отворањето на годинешниот светски економски форум. Атмосферата покажа дека духот на Трамп е силно присутен во Давос. Со цел да ги убедат моќните светски либерали глобалисти да им дадат воена и финансиска помош, украинските власти во Давос ветија дека ќе се борат против Русија до последен. По состанокот со основачот на Светскиот економски форум, Клаус Шваб, со специјалната представничка на САД за економско закрепнување на Украина, Пени Прицкер, и помошникот државен секретар на САД за европски и евроазијски прашања Джеймс О'Брајан, шефот на канцеларијата на Зеленски Андри Јермак ја отфрли идејата за прекин на огнот со Русија. Велејки, изборот е едноставен. Или ќе изгубиме и ќе исчезнеме, или ќе победиме и ќе продолжиме да живееме, рече Ермак на неговиот личен канал Телеграм. Глобалистите и администрацијата на Бајден во заминување, заедно со администрацијата на Зеленски, ги креваат влоговите и демонстрираат желба да се борат до последниот украинец. И на крај, накратко, зошто не за Македонија во ваква Европска Унија, во која моментално владеат неолибералните елити? Доколку дојде до промени и во САД и во ЕУ, британската длабока држава потешко ќе може сама да продолжи по патот на провоцирање војни и војнички со цел на одржување на нејзината на тамошна доминација во ЕУ и во светот. Тоа таа всушност сакаше да го осигури токму со нејзиното излегување од ЕУ, т.е. со Брекзит. Значи, може да се очекуваат значителни политички промени во европските држави, како и во политиката на ЕУ како целина.
Досегашната ЕУ владеачка елита имаше врвна цел да го исполни планот за бришење на Македонија на англоамериканските проектанти. Затоа во изминатите 30 години на Независна Република Македонија бевме во континуитет понижувани и принудувани на постојани одстапки и на домашен и на надворешен план. Нам не ни треба таква фашистичка Европска Унија, чија цел е исчезнување на Македонија и на македонците. Атлантистичките евроатлански елити беа директен креатор на војната во 2001 година со цел инсталирање на терористичката ОНА, преобразена во политичка партија ДУИ, во власта. Цели 30 години евроатлантските елити ја гаеа ДУИ и замижуваа пред сите неправилности што резултираше во незиното канцерогено метастазирање во сите пори на македонското општество и во институциите на системот. Прашање е дали последниот молк од калето во врска со терористичкиот упад на припадници на ДУИ во контролата на летање МНАФ не е знак на известна толеранција кон ДУИ и нели е дел од идната стратегија за тензии во регионот. Впрочем, нели е сомнително зошто Европската Унија го остави Западен Балкан надвор од можноста за почеток на преговори, постојано измислувајќи нови и нови, некои непримерни услови само за Македонија. Дали е тоа дел од планот на актуелните владеачки светски елити за прекројување на границите токму на Западен Балкан? Оваа тема ќе ја елаборираме и следиме детално понатаму. Сега е важно што во 2024 година ќе се случат сериозни промени на геополитички план и што со Трамп во Белата куќа ќе следат и антиглобалистички промени и во Европската Унија. Со што деструктивните проекти и планови на евроатлантистите ќе бидат замрзнати за наредните години, а можеби и за подолго. Затоа и Македонија и новото раководство што ќе дојде во 2024 година треба подготвено и со визија да делува во тие нови околности за заштита на Република Македонија. Се гледаме идниот петок во исто време. Пријатно!